Ве замолил да се однесувате пристојно, затоа што доколку не, ќе ве отстраниме од работилницата. Добро, работилницата сега почна да се снима. Јас да преминам на другиот дел. А тоа да кажам неколку зборови за ПХВ програмата, каква беше таа и каква е сега. ПХВ програмата трае 20 години во нашата земја. Можеби ваши, не знам, другари, ваши постари луѓе што ги знаете, браќа, сестри, имаат поминато преку неа. Во нејзе станува збор за обучување на млади луѓе како да работат на терен, како тие да ги пронајдат проблемите кои се наоѓаат во нивните заедници и самите да пристапат кон заедницата и да направат проекти. Преку малите проекти тие праве различни работи, не знам. Сум спомнал луѓе правеле кујни, правеле државјанства за луѓе, имало описменување на луѓе, учеле други јазици, учеле други култури и ред други работи, значи. Тука пишува зајакнување на лични капацитети и како промоција на мер, именување на дневна рутина и ред други работи. Значи, ние работевме со млади луѓе, ги обучувавме во секој дел од земјата, да кажам. На годишно ниво имаше 150 проекти, што значи многу луѓе помогнати, многу млади луѓе анимирани. Сега, поради COVID ситуацијата, ние, да кажам, бевме принудени да преминеме во некој модел преку кој што на младите луѓе ќе им биде побезбедно. Сепак, да работиме, но да имаме дистанца и никој да не биде загрозен. Затоа, 24 инструктори од нашиот тим, сите експерти во различни сфери, ќе реализираат 40 работилници во 2021 година. Некои од нив се тука, така да одма да ги поздравам. Тие можат, јас би ги замолил да кажат сите здраво, поеднаш. Здраво, Мухамед. Здраво. Здраво, здраво. Добре. Ја гледам Весна. Ја гледам Мистрина, го видов и Мирослав Преска, супер. Здраво. Ете Јованка. Мухамед, да додадам дека и Дарко е со нас вечерва. Сакаше малце повеќе да дознае, да научи од Арти за вештачка интелигенција, така да Даре, да ни дадеш 2-3 збора, да ги поздравиш сите кои што се денеска тука со нас. Да, благодарам за можноста. Јас мислев да се шлепам, да не се пријавувам дека сум тука, ама ете не ми успеа. За мене ова е, не знам како да ви кажам, кога Мухамед спомна некој што бил тука пред 20 години. Да, ја бев како вас така пред 20 години и правевме некои работи и тогаш не можевме ни да сонуваме дека ќе бидеме денес таму каде што сте вие. И навистина е, не знам, многу сум среќен дека сум дел од целата оваа работа од самиот почеток. Ви посакувам успешна работа, не само на Арти, туку на сите и не сакам да одземам повеќе време. Се надевам дека во една наредна прилика имам и јас една работилница, се надевам дека ќе биде интересна, дека ќе ве привлече. Станува збор за меѓународно хуманитарно право, кој што е во основата на движењето на Црвениот крст. Па до некоја следна прилика го враќам микрофонот таму кај што треба да биде. Фала ти, Дарко, фала ви на другите инструктори. Како што кажав, нашиот тим е составен од експерти во различни сфери и различни полења, така да одлучивме за сепак да бидеме безбедни, да одржуваме онлайн работилници, каде што секој може да присуствува и тие ги држиме секој четврток во 18 часот. Денес е 12-та облука поред. Имавме и ред многу други интересни работилници, како имавме избор на позитивни вредности, јавно говорење, зборувавме за драма, зборувавме за анксиозност, зборувавме на минатиот пат за еко прва помош. Имаме некои предизвици кои што јас спремам да ги направам во текот на наредната недела. И остануваат уште многу други различни теми, како биодиверзитет, правилен избор на факултет, работи кои што вас ќе ви требат и ќе ве насочат, тука кај што се барем некој од вас. И да не должам, денес е една многу интересна работилница, за која што јас мора да признам не знам многу, едва чекам да слушнам, а таа е вовед во вештачка интелигенција. Ќе одржи инструкторот Арти Ќормемети, кој е машински инженер, магистар на науки по областа на апликативна вештачка интелигенција. Тој е Фулбрат алумни,
Инструктор, меѓу други работи, еден од најпаметните луѓе кои што јас ги знам и повели арти. Можеш слободно се представи. Фала на притисокот, Мухамед. Фала на сите што дојдовте. Ако кажете ми ако сум многу гласен, слободно пишете на четот или нешто не се слуша, не се гледа. Добро дојдовте сите, 132 сме на број. Значи, јас би почнал, Мухамед, мислам дека се уште има презентација. Значи, јас сум ПХВ инструктор, веќе, мислам, 14 години. Значи, оваа година на ПХВ малце е различна поради целата ситуација, но сите се трудивме, особено ПХВ канцеларија, Мети, Александра, да се обидиме да нудиме нешто поразлично, да поминеме по-корисно време во овие политички часови, карантини и целата ситуација. И така јас се понудив да разговараме, значи нема овде да научиме, не знам, да станеме експерти за еден сад, но сепак да разговараме, да воведеме некои нови поеми за вас, за некои можеби не се нови, но сепак би било добро да се разговара за различни теми, за кои што ние како инструктори можеме да допринесеме. Океј, јас не би задржал повеќе, пошто не сум сигурен дали ќе ми стигне време до 7 сат, но да почнеме со вашите очекувања. Значи, сакам, Мети, ако можеш да положиш на слайдот. Значи, какви се вашите очекувања од оваа работилница или сесија или разговор? Значи, што очекувавте кога видовте постерот за вештачка интелигенција, машинско учење и така некои поеми? Дали може некој или да крене рака или да пишете, слободно пријавете се. Добро, Михаела, да научам нови работи за вештачка интелигенција. Значи се надевам нови работи, пошто знаеш некои стари работи, така? Добро. Убаво и паметно да си го поминеме времето. Симона, супер. Алекс вика да дознаеме колку е таа важна, и тоа е исто така за тоа и јас сакам да разговарам, колку е тоа важно и колку е всушност присутно на секаде низ нашиот секојдневен живот сега, со смартфони, со телефони, со компјутери кои што имаме на секаде. Запознавање со поимот, благодарам Анастасија, супер. Значи, што всушност е вештачка интелигенција и дали е тоа нешто навистина толку sci-fi како што ние ги гледаме на филмови или е нешто што е веќе многу поедноставно да се разбере ако се сведе на најелементарно нешто. Добро, значи повеќе знаење во таа област и корисно потрошено време. Ангела, благодарам. Сара вика да дознаеме каде се применува. Супер. Супер, и за тоа ќе разговараме. Да ги проширам моите знаења, Ања, па после важноста и значењето. Вика Мартин и неизмено применување. Да, супер, спомнавме и тоа. Значи, после овде да ги набројам, пошто гледам дека има многу. Значи, теја вика да научиме нешто повеќе за тој поем. Океј. Дали ако сме упорни може да се научи, секако Лина. Ако сте упорни може се да се научи. Тоа не само јас, туку сите ќе ви го кажа тоа. Какво влијание има таа сега и во иднината? Што е вештачка интелигенција, вика Васил, што означува за нашата иднина Памела и така натаму. Сега да не, пошто Мети гледам дека го исполни екранот. Океј, супер. Дали ќе го завладее светот, вика Албана. И дали може да се креира вештачка емоционална интелигенција.
Супер. Океј. Арти, ако може да додадам, да кренав раче, ако може да додадам, еве да го скршам разот, да знаат учесниците дека можат и да се јават. Може би накратко да ни кажеш или да не воведеш во тој делот дали има повеќе позитивни страни или пак негативни страни од вештачка интелигенција? Добро, супер. И тоа може да се напише како очекување мети. Значи да научиме малце за позитивните и негативните работи на вештачка интелигенција. Значи ги поттикнувам сите да кренат рака, јас ќе ви дадам простор да зборите. Значи ако ви е неудобно со камера, слободно може да зборите само со микрофон. Значи овде сме баш да разговараме за тоа. Значи многу ми е битно да ако имате нешто нејасно, слободно прашувајте. Значи нема денеска да ако очекува некој да решаваме интеграли и диференцијални равенки, нема да решаваме денеска диференцијални равенки, нема да кодираме, значи едноставно ќе разговараме за основните поеми, што всушност значат овие нови работи што ги спомнуваме денеска. Добро, јас овде би запрел со очекувањата и би почнал со моите очекувања. Само да секунда, само да се поврзам. Се гледа екранот? Добро, супер. Океј. Значи, моите очекувања или моите цели за оваа сесија, значи, како што реков, не очекувам или не ми е целта сите да станеме експерти на крајот на оваа сесија, туку идејата, најголемата цел ми е на крајот на оваа сесија, барем некои од вас да влезат, да научат нешто, да се поттикнат, да читат нешто повеќе за овие работи и можеби кој знае во иднина ќе стане следниот програмер во оваа област или следниот инженер или така натаму. Значи, што представува вештачка интелигенција? Значи, скроз тоа што и вие го спомнавте, што е машинско учење, што представува тоа како од област на вештачка интелигенција, како се применува, како функционира, а што е класификација и ова е еден пак под област на машинско учење, ќе дознаеме малце повеќе во текот на сесијата, што е предвидување на вакви програми и на вакви алгоритми и како се користат. Значи, каква е нивната примена, дали се применуваат за позитивни работи, за негативни работи, како да знаеме повеќе. Значи, ова област, вештачка интелигенција и машинско учење е огромна област за која што и јас, на пример, имам студирано само одреден дел од целата таа наука и има на интернет многу литература и извори на каде што вие може да научите многу повеќе за секоја од нив. Океј. Да разговараме малце за поимот вештачка интелигенција. Дали некој може да ми каже што подразбира веднаш од поимот вештачка интелигенција? Дали некој има некое познавање што за вас значи вештачка интелигенција? Михаела? Под поимот вештачка интелигенција јас подразбирам сите оние машини кои што ги употребуваме во секојдневниот живот и на некој начин нас не заменуваат. Добро, супер. Да, значи тие машини, значи кога збориме за машини, збориме за телефони, за компјутери, за сите уреди. Да, за сите технолошки откритија. Да, супер. Супер, Михаела. Некој друг? Значи, Ана Марија вика вештачко е неприродно. Супер. Тоа е баш така и ќе видиме дека тоа и јас го имам напишано. Некој друг да каже што подразбира со вештачка интелигенција. Значи, не мора
Интелигенција представена од машини и софтвер, вика Васил. Да, Милцо, да, интелигенција, не интелигенција. Супер, фала за забелешката. Добра, ќе го коригираме тоа во следниот час. Значи, создадено од човекот, не од природата. И добра, да, значи, кога збориме за вештачко, збориме за нешто неприродно, збориме за нешто нечовечко, така, што нема човечко потекло, за нешто можеби несовршено. И кога збориме за вештачко, секогаш се подразбира машина, уред, компјутер, алгоритам, робот и така натаму. Интелигенција подразбираме скоро секогаш некоја способност да процени, да процениме нешто, некоја ситуација, некој својство, способност да одлучи, но не само да одлучиме, туку да одлучиме оптимиран излез од тоа, оптимизирана одлука. Значи не е само интелигенција да се одлучи нешто, туку таа одлука да биде да има некоја база на размислување и така натаму. Значи способноста да аплицира податоци или во нашиот случај за нас податоци е меморија. Значи често пати интелигенцијата ја поврзуваме со информации или со знаење што имаме, но интелигенцијата е поврзано не само со знаење, туку и начини да се аплицираат тие знаења во одреден случај. Добро? И всушност, кога збориме за интелигенција, секогаш се подразбира или се асоцира со нешто што е човечко, нешто што е природно. И тоа е целиот парадокс на овој поем, што имаме нешто неприродно поврзано со нешто природно. Всушност, ова е обидот за нашата интелигенција како луѓе да го примениме на нешто вештачко како уред или машина, за да може да ги комбинираме овие работи. Значи, ако би можел некој компјутер да биде интелигентен, многу би ни помогнал во секојдневните работи, пошто компјутерот има теоретски неограничена меморија, може да запамти до бескрај, може да процесира многу побрзо од човек и така натаму. И тоа е целата идеја на ова област. И сега би сакал да ве прашам, кога мислите дека е почнато со развој на ова? Кога мислите дека е прв пат спомнато овој поем, вештачка интелигенција? Пред 5 години, 10 години, 3? Некој? Да се пријави? Јас. Лина? Анастасија. Аха, да, Анастасија, повели? Јас мислам дека постоеле уште од првите поголеми цивилизации. Ако не се лажам, имам читано за ова и мислам дека самата компјутерот како таков бил основан некаде таму во 1980, ако не се лажам, меѓутоа за поголемите велам уште поголемите цивилизации имале обработувано на автомати, на различни машини кои што ги користеле во секојдневниот живот. Да, токму така, значи првите компјутери се многу стари и се користеле во стара Кина и така натаму. Лина, повели? Лина, се слушаме? Јас не ја слушам Лина. Добра. Океј, Дарко вика е академска дисциплина уште од 1955 година, и исто така и Петар и Даме, значи тоа е точно, баш така, значи тоа е поем кој што е основан уште од половина на претходниот век и нешто за кој што програмери и инженери работат веќе 70 години на таа област. Не е воопшто нова област, но
е област која што се повеќе и повеќе станува присутна, токму поради тоа што ние сега се повеќе и повеќе сме поврзани со компјутерска технологија. Се повеќе податоци ставаме на интернет кои што се предмет на вакви програми. Супер, благодарам. Ќе продолжам со еден друг поен, машинско учење. Значи, кога збориме за машинско учење, е всушност како ние, како луѓе се обидуваме, како програмери, се обидуваме да ги учиме во заграда уредите или компјутерите. Како всушност, што представува тоа учење? Значи, под машинско разбираме уред, компјутер, смартфон, телефон, програм, робот и така натаму. Учење е некоја обука, така, некој тренинг или обука, некој меморирање. Значи, под меморирање подразбираме памтење на податоци, така, и имплементација на тие податоци. Сега да направиме една вежба. Што гледаме на сликата? Маче и куче. Маче и куче. Добро, кој е мачето, кој е кучето? Мачето е сивото, а кучето другото. Сивото е мачето, да. Добро, значи десно е мачето, лево е кучето. Лево кучето, да. Добро, сите се согласуваме, се надевам, така? Да. И ова е една одлука која што ние едноставно ја направивме, така? Веднаш приметуваме што е маче, што е куче. Веднаш нашите мозоци се толку подесени, толку обучени за ние веднаш тоа да го направиме. Како всушност да го научиме еден компјутер или еден уред да ги направи истите тие подесувања, да ги препознае кој е кучето и кој е мачето. Например, едно бебе кој што не видело никогаш ни маче ни куче, нема да погоди баш кој е маче и кој е куче, така? Но што се случува? Ќе види едно маче. Првото маче што ќе го види и некој ќе му каже или ќе дознае дека тоа е маче. Па после кога ќе види друго маче, ќе види дека има ист облик на уши, ист образ и така натаму. Иако бојата е скроз различна, така, сепак ќе може да препознае, мислам дека е ова истото со тоа што го видов вчера, мислам дека и ова исто маче се вика. Па после кога ќе види нешто помало, ќе ги примети истите облици на образ, на уши, на рачења и така натаму, и ќе мисли ова истото како што го видов вчера, ама е малце помало, ама сепак е маче. И ова со тек на време, значи бебето, луѓето кога растат, кога гледаат податоци, кога снимаат всушност, они всушност си го подесуваат своите поврзувања во мозокот, така да кога ќе го видат следното маче, они стануваат се посигурни што е маче, што не е маче, така? И после кога ќе видат тоа маче без да гледаат целото лице, они секако дека ќе погодат дека ова станува збор за исто животно. Додека за кучето е истата работа. Ќе види едно куче, некој ќе му каже или ќе дознае дека тоа е куче. И ќе му каже и друго дека е ова исто куче, само помалечко, друга боја, па друго куче, така, друга раса, но сепак ќе се обиде да ги стави во една иста група, затоа што некој му кажал дека и тоа е куче, и тоа е куче. Значи, иако изгледа малце различно, бебето или човекот се обидува да ги групира во однос на формата на ушите, формата на очите, формата на образот, одлики на телото и така натаму и така натаму. И после кога ќе види ова, ќе препознае, ќе биде скоро сигурно дека и ова станува збор за куче. Целиот овој процес на добивање некои податоци, на процесирање со тек на време на тие податоци и на одговор или output, излез, целиот овој процес ние сакаме да му научиме на еден компјутер, на еден уред.
Ајде да видиме како тоа може да направиме во еден програм. Секунда само ќе ми дадете. Добро. Значи, дали гледате екранот мој? Да. Имаме овде едно мало програмче, што сакаме да научиме да препознае што е куче, што е маче. И што правиме прво? Го правиме мало обука. Јас му давам на компјутерот 20 слики од различни мачиња. Така. Гледате овде во левата страна, сите овие слики се различни видови на мачки, различни слики на мачки, и јас му кажувам на компјутерот: "Еј компјутере, овие се мачки, сакам да го подесиш програмот, така што секогаш кој ќе ти излезе слична слика на ова, сакам да ми кажеш дека тоа е мачка." На другата страна му давам 20 слики, на пример, за различни видови на кучиња. И му кажам: "Подеси ја програмата." Значи јас не мора ништо да подесувам, самиот уред ја подесува програмата, да секогаш кој ќе види слична слика на овие слики, како што гледаме овде, да препознае дека тоа е куче, а не е мачка. И што прави во текот на тоа подесување? Он ги наоѓа сличните работи помеѓу овие слики. И сличните работи од другата страна на слики. Да кога ќе види некоја нова слика, што не е овде, да веднаш да ми каже што е мачка, што е куче. Ајде да пробаме. Значи, трейн како трейн секогаш се мисли на обука. Значи, се мисли на тоа подесување на програмот и вика: "Океј, програмот, моделот е направен, ај сега да тестираме." Овде имам некои слики од кучиња, што програмот го нема видено. Ајде да видиме ова слика, дали може да ми препознае програмот, дали е мачка, дали е куче. Значи, препознава дека е куче со 100%. Вика: "Јас сум сигурен дека ова е 100% куче." Ајде видиме некоја друга слика. Не каже ми ова дали е мачка, дали е куче. Вика: "Куче 100%. Вика, сум сигурен дека ова е куче." И ова е само во основа на тие 20 слики што ги виде пред тоа. Ајде да видиме ова германски овчар. Дали што различна форма, различна боја, ајде да видиме ова дали ќе препознае. Да, вика, и ова е куче. Не знам дали читате, мислам дека се чита. Вика: 100% сум сигурен дека ова е куче. Ајде сега да видиме мачките дали ќе препознава. Еве ова мачка што ја видовме. Само одговорите, ќе ви ги вратам на чатот после, пошто сега сум префален на овој Windows. Да видиме мачката, дали ќе каже дека е мачка. Да, вика, ова е мачка, 100% сигурна сум. Ајде некоја друга мачка. Ќе тестираме сега. Да, вика, и ова 100% сигурен. Ај трета мачка, ова со маската. Овде гледаме дека образот го нема целосен, значи ќе мора да предпостави. И ова вика е мачка, иако не се гледа целосно, доволно е обучен моделот да таа слика да препознае дека тоа не е куче, тоа е всушност мачка. Ајде да тестираме. Арти, мачкава почитува правила. У корона е направена. Мачкава, со маскава. Да, Кико, да. Секако. Ајде тестираме нешто уште потешко. Јас се нацртам од една мачка. Значи, не ми се смеете со моите... ќе направам устачи.
Така? Уши. Дали ова мачка? Да, вика 99%. Ова е мачка тоа што си нацртал. Ајде да видиме дали може да нацртаме некој куче. Добро. Значи, браво, Арти, такви таленти имаш све, личи на куче Ептен. Фала, Алекс. Браво, Арти, стварно јас мислев некој ти помага таму. Вика, ова е мачка, вика, не е куче. Мора многу да си вежбал. Ама вика дека е мачка, гледаш? Да, вика дека е мачка. Ајде да се обидиме. Чекај. Ајде пробаме уште еднаш. Да, вика, ева ова е куче сигурно 98%. Така, иако Алекс не верува во моите вештини на цртање, сепак компјутерот вика тоа е куче. Добро. Значи, што всушност, да се вратам сега, секунда само на слайдот. Значи, што всушност прави тој програм, што го обучивме само со 20 слики. Значи, 20 слики му дадовме на мачиња, 20 слики на кучиња и програмот веднаш почна да препознае дека мачките имаат поизразите уши, па имат различно тело во споредба со кучињата и така натаму и така натаму. Значи, ова е само еден прост пример да ви кажам како всушност тоа машинско учење што толку многу го збориме. Како тоа учи? Само да гледам чатот, добро? Како всушност тоа се прави? Значи, machine learning или машинско учење. Значи, имаме некои влезни податоци. Така, некои слики на мачки, на кучиња, може на било што, може овие податоци да видат слики од нашите лица. Например, Facebook, тоа го прави цело време со слики на нашите лица и со самите наши тагови. Тој Facebook не препознава во споредба со другите луѓе. Нашите iPhone-и за препознавање на лицето за да се логираш, тоа истото го прават. Они прават цело време, снимаат одлици на нашето лице за да не може некој друг да влезе во уредот. Истата работа се прави во сите овие алгоритми за препознавање на слики, на лица, на такви работи. Значи, влезни податоци ги дава на програмот. Програмот се подесува за да ги даде тие податоци за кои што ти ги имаш обележано. Например, имам 20 мачки, можам да имам милион мачки. Например, Google Images има милиарди вакви слики, со кои што програмот се подесува се повеќе и се повеќе. Со секој влезен податок се подеса уште повеќе, да секогаш да ти даде точен одговор. Што е мачка, што е куче, што е кој е Арти, кој е Александра и така натаму и така натаму. Значи, како гледа податокот, значи зима една слика од мачка и почнува да го сегментира во разни одлици. И тие одлики кои што секогаш се повторуваат за мачки, например, ги става во одреден алгоритам кој што нема да навлеземе овде. И што повеќе податоци ние да имаме, толку посилен е тој алгоритам, толку посигурен е тој алгоритам. Значи тоа што видовме таму дека е 98% или 100% сигурен, тоа е таа сигурност. Ние ако имаме повеќе податоци,
програмот е се повеќе посилен. И, например, може да забележите во iPhone-и, значи системот е толку сигурен што може да разликува близнаци еден од друг. Значи толку многу податоци има да може да разликува и мали разлики. Трајко, ова е Дарко, така? Има дигнато рака? Да. Тоа име таму ми е името на Google, овако сметката што ја имам, затоа не користам друго име. Да, прашање. Начинот на кој што ја конструира сликата на мачката, дали го опонаша човечкиот мозок или е сосема независно направен тој начин на препознавање? Тоа е баш интересниот дел, што начинот на кој програмот се подесува е скроз независно. Значи има и системи кои што се зависни, кои што човекот може да навлегува, но обично ова машинско учење е баш така. Значи му даваш податоци, му кажуваш што е точното, ама не му кажуваш како да стигне до точното. Он сам си се подесува, тие алгоритми да секогаш го даде точното. Ако некојаш да. Не, мислам тоа е интересно што го кажуваш и битно е веројатно за разбирање на она што е вештачка интелигенција, дека човек не го контролира понатаму процесот. Меѓутоа моето прашање беше друго. Начинот на кој што машината учи да препознава мачка или било кое друго суштество што има лице, дали е копија на процесот што го има мозокот, човечкиот мозок, или не знам, дали имаш такви податоци? Дали е направена анализа на човечкиот мозок, како човекот учи, како бебето учи да препознава мајка од другите ликови и да се користи истиот начин, или сосема независно е направено, нема никаква врска со тоа како човечкиот мозок препознава? Тоа ми беше прашањето. Да, сега разбрав прашањето. Значи, првичните истражувања кои што се направени со таа идеја да имитира начин на човечко размислување. Но за жал ние подобро не го разбираме толку добро како работи еден наш мозок за толку брзо процесирање. Но сепак е направен да имитира. Ние како луѓе сме направени, сме експерти на гледање одлики или patterns или шаблони. И тоа истото овде се обидуваме и човекот ова машина да направи, да разбере кои одлики ги има мачката, да ги меморира некаде, кои одлики ги има кучето, да ги меморира некаде и да ги користи цело време. Значи таа е, сакам да кажам, тоа е идејата, но не се исти. Значи не се исти пошто е различен систем. Да, Мохамед? Не, само сакав во однос на тоа Дарко што го спомна како препознава човечкиот мозок, се мисли дека има вродени шаблони кои што се препознаваат. Уствари ние сме, да кажем така, предиспонирани да препознаваме лица, особено да и препознаваме лицата кои што се блиску до нас. Исто како примерно пајче кога се раѓа може да препознае која птица е, која птица е опасна за нејза, а која птица е мајка. Имаме такви вродени особини, особено за препознавање лица, но сепак ние како нашиот мозок на истиот начин се обидува цело време да гледа и таму кај што нема да гледа некои одлици, некои шаблони. Во ред, значи ова е во кратки црти што всушност прави програмата во позадина. Иако тоа е повеќе математика и алгоритми. Значи сега да ве прашам да се префрлам на една друга проблематика со која исто се занимава машинското учење и вештачка интелигенција. Дали се претпоставувам сите слушаме музика, така? Дали преку YouTube, Spotify, јас на пример користам YouTube најмногу. И тие се некои од тие програми кои што се околу нас, кои што користат вештачка интелигенција и машинско учење, за да знаат повеќе за нас и за да служат за
за подобро искуство со тие програми. Например, како YouTube или Spotify може да научи кои песни јас како корисник ги сакам, кои не ги сакам. Така, има и на самиот YouTube, има лайк и дислайк, ама и не мора да значи. Ако ја слушаме некоја песна 10 пати, сигурно значи дека ја сакам песната. И како тоа го прави YouTube. Значи зборуваме сега само за песни. Како може еден компјутер да ми ги знае моите преференции, каква музика сакам да слушам. Кои, например, мислите дека се тие од лиците, значи ако зборевме за мачки, зборевме за уши, за лица, за образ, сега за музика, кои се од лиците? Како може да се карактеризира една песна? Изведувач, да, весна, така е. Кој изведувач, дали е кој јазик збори така натаму? Жанрови, супер Тихане. Кико, имаш кренат рака? Кристијан? Јас сакам изведувач жанрови, група, све запамтува YouTube. И ти го става одма у плейлиста. И само што ќе отвориш плейлистата, одма ти дава све. Да, секако. Клучни зборови исто така памти. Значи, може да одликуваме песна од година, да, така, од фрази, од темпо, например, дали е брзо, дали е споро, дали има гласна музика или тивка музика и така натаму и така. Овие се само некои од тие параметри со кои што може еден програм да научи да класифицира песни. Значи темпо, интензитет, жанр, година, тема на песната исто така, Михаела, јазик исто така, значи ако јас слушам рок, не мора да значи дека јас сакам кореански рок, пошто не го разбирам јазикот, така. И YouTube го знае тоа, например, или Spotify. И така натаму и така натаму. Сега да се концентрираме само на две карактеристики, темпо и интензитет. Да речеме, да ги распределиме од темпо и интензитет во еден графикон, во еден простор. Така, спора музика, брза музика на десно. Долу имаме лесна музика и тешка музика во однос на интензитетот, во однос на волуме. И сега, например, јас слушам една спора и лесна песна и не ми се допаѓа, ставам дислайк. Така. Слушам уште една друга малце побрза, исто така дислайк со црвено. Па слушам нешто побрзо, потешко, поинтензивно ми се допаѓа. Па нешто друго не ми се допаѓа, па нешто друго не ми се допаѓа, па нешто ми се допаѓа, така натаму. И со тек на време, со слушање музика, неколку песни, а да речеме во тек на годината ние слушаме стотици песни на YouTube. Што прави програмот во позадина? Гледа дека во оваа област на интензитет и темпо арти сака музика, така? А во оваа друга област не може се баш почев. И следно што ќе сака програмот? Добар ден. Здраво. Што ќе сака програмот? Програмот ќе сака јас да останам што повеќе време на сајтот. Ќе сака да ми пушта секогаш песни што се во овој круг. Така. Па кога ќе дојде некоја друга песна, која што е оде на ќошот, ќе вика, окей, ова сигурно ќе му се допадне, ајде му ја пуштам ова, или да му ја препорачувам, така. Па нешто друго ако излезе, како ќе знае, ќе види што има во близина. Ќе види што има во близина, има две песни што ме се свиѓа, што се слични на ова мислам дека ќе му се допадне. И така со тек на време, оде не знам колку точки, мислам дека 10 точки, така 15 точки има, но замислете како би изгледало ова со илјадници песни. Значи, програмот би имал толку точен профил што јас сакам и што не сакам, што подобро би знаел и од мене која песна мене ќе ми се свиѓа утре дента и која нема да ми се свиѓа. И така со тек на време овие програми прават така наречено профилизирање на нашите работи. И ова се прави не само на музика. Значи ова се прави исто и во Netflix, сигурно имате
гледано на Netflix. Значи во однос на тие ТВ серии или филмови што ги гледате, во однос на жанр, на актери, на клучни фрази, дали акција, дали така натаму. Валдета вика од овој истиот недел јас ќе банкротирам од сите бутици кои ми се нудат. Значи, со ваков пристап сите овие програми во позадина така функционираат за да профилизираат некои работи, за да знаат што ние сакаме без наш инпут. Значи Netflix знае какви филмови сакаме и секогаш ќе го стави тој филм на првата страна. Така, ако гледаме цело време турски серии, нема да ни прикаже американски серии, ќе ни прикаже турски серии секогаш таму, пошто он ќе сака ние да гледаме што повеќе Netflix, така. И вакви класификации, вакви профилизирања се случуваат секаде. Facebook го прави истото. Значи, ако ние лекнуваме постови на heavy metal групи, секогаш Facebook ќе се обидува да стави heavy metal музика или heavy metal постови во сајтот, затоа што сака јас да бирам на тој сајт што повеќе. И така натаму и така натаму. И многу е важно ние како млади лица да сме свесни на ова. Да сме свесни дека ако гледаме нешто Михаела вика исто така, мислам дека според тоа што сакаме, што сме слушале и што сме гледале, да, секако. Значи компјутерите можат да памтат у бескрај. Значи они имаат голема база на податоци и они можат да памтат што сте гледале вие пред 10 години за да може да профилираат уште подобро. Значи ова што ви го прикажав сега, ова профилизирање е еден вид на работа што ние сакаме да постигнеме со вештачка интелигенција. Значи тоа класификација, значи нарекуваме класификација. Ние сакаме вештачка интелигенција да ми класифицира прво што е маче, што е куче, така, кој е Алекс, кој е Арти, за да дозволи пристап или за да препозна и така натаму. Исто така препознавање на преференции, музика, зборевме за музика, за шопинг исто така. Ако ние гледаме некој фустан на Инстаграм, веднаш кој ќе влеземе на Алиекспрес веќе е спремен да покаже фустан, затоа што гледа дека ние цело време тоа го поминуваме гледајќи фустани на Инстаграм. И тоа е, овие се тие податоци и со тек на време Алиекспрес, Амазон, eBay, значи они цело време ни покажуваат тоа што мислат дека нас ќе ни се допадне. Во однос и прави некој профил на работи што ние ги сакаме или не ги сакаме. Друго нешто што, значи досега зборевме за класификација. Друго нешто што сакаме да постигнеме со вештачка интелигенција е не само да класифицираме, туку сакам вештачка интелигенција да ми помогне да предвидувам работи. Да предвидувам, например, како ќе биде времето не утре, туку после 10 дена. Да предвидувам како ќе биде берзата после, не знам, месец дена, така? Пошто да предвидам економски раст, да предвидам цени на различни работи, да предвидувам и многу различни работи. Значи, и ова е нешто за што се користи најмногу ова prediction или предвидување, токму затоа што компјутерите, уредите имаат бескрајна меморија, они можат да процесираат во многу повеќе димензии. Ако зборевме на пример за музика, само за темпо и интензитет, тоа е ништо за еден компјутер. Он може да гледа работи во повеќе димензии отколку што еден човек може да гледа. Да збориме малку за предвидување. Да збориме за цената на млекото, на пример. Еве да кажеме ние како луѓе, како може да предвидуваме цената на млекото во следниот месец. Да кажеме дека во последните месеци цената се движала вака, од прилика некако. И ние како луѓе веднаш ќе знаеме, окей, мислам дека цената во следниот месец би се движала околу ова плавата точка. Тоа е супер. И сега како да направиме истото што го правиме ние всушност што правиме? Гледаме дека овде не гледаме само точки,
туку ние знаеме да препознаеме дека има некоја крива што ги следи овие точки. И ја следиме кривата, ќе знаеме колку е цената на млекото следниот месец. Истото ова што го размислуваме ние во позадина, така? Истото ова сакаме да научи еден компјутер. И му даваме на компјутер, окей, ајде компјутере, каже ми следниот месец и он ќе даде некоја безврска цена, така? Кажуваме не, ај обиди се намалија грешкава, обиди се да ги следиш овие точки подобро. И он следната работа ќе направи малце поблиско, така? Ќе ги следи тие зелени точки поблиско. Укажуваме, окей, грешка е, обиди се малце повеќе, он ќе се обиде уште еднаш, така? Ние му даваме податок, грешка си, врати се назад, така? И он ќе се обиде, па уште еднаш ќе се обиде, додека не ја погоди таа крива, така? Но што е предноста на еден компјутер во однос на нас, со тоа што ние може на компјутерот да му дадеме не само во последните 10 месеци, ние може да му дадеме податоци во последните 10 години, како се движело цената на млекото, во кој месец на пример има најголема поварувачка и така натаму и така натаму. Значи компјутерот може многу побрзо да ги процесира. Штом ги научи овие зависности, он може да предвидува многу подобро од луѓето. И тоа всушност ние како програмери или инженери како го користиме ова алатка. Например, се предвидува многу, например, во предвидување на временска прогноза, предвидување на брзина на ветар, предвидување на температури и така натаму. Токму затоа што уредите денеска и суперкомпјутерите што се денеска се многу моćни за вакви анализи. Даме, вика, така секој месец се менуваат месеците, зависи до како ние ќе одлучиме да му кажеме на компјутер каква ќе да биде цената. Значи, тоа е што јас и го спомнав. Значи, ние не му даваме ништо на компјутерот освен точните податоци од претходно и му викаме ај дај за следниот месец. И така он со тек на време се учи и станува се посигурен и поточен. Да резимирам, пошто гледам дека се доближуваме до... Значи, знам дека се малце повеќе информации, но овде збориме чисто за поимите и за начинот како. Значи, зборевме како и каде се користи во социјалните мрежи, Facebook, Instagram, Google. Значи, самите знаете дека што почнувате да пишувате на Google веќе знае што сакате да допишете. И тоа цело време работи некој алгоритам у позадина што обучува програмот секогаш да ве погодува. Сервиси за музика, ТВ, видео, сервиси за шопинг. Ова се однесува повеќе на валидете од Кичево. Возила со самостојно возење, значи овие возила, значи ги се учат да препознаваат знаци, да препознаваат кога некој поминува пешачки, и целото тоа се основа на голема база на податоци и на постепено учење додека системот е сигурен дека знае да препознае пешач кој проминува, да знае да запре и така натаму и така натаму. И тоа се нешто што во денешниот свет се користат и се прават. Временски прогнози, како што зборев, технологијата за препознавање на лице, никога се малце. Воена технологија исто, значи за лансирање ракети, за самостојни дронови и така натаму и така натаму. Секунда, тико само да завршам со последниот слайд. Значи ова е само малку од апликациите кај што се користи, но мене како ПХВ инструктор многу ми е важно вие како млади луѓе да се свесни колку многу податоци, не е проблем кико може да се изгасиш. Значи, многу е битно ние да сме свесни колку ние ставаме податоци на мрежа, како тие податоци се користат и како некој може за
за добро или за лошо да ги користи тие податоци. Значи има многу алгоритми на Facebook или на различни сајтови кои што ги користат тие податоци да продаваат разни работи, да го користат тоа, например, тоа се користеше во изборните процеси во Велика Британија и во САД, се користеа баш овие податоци за профилирање на луѓе кои што не се многу интелигентни да кликаат, да гледаат фейк ньюс и така натаму. Значи, ова технологија е скроз нешто што е насекаде, но не е многу регулирана. Значи, многу разни актери, и позитивни и негативни, управуваат со оваа технологија и добро е ние како млади лица да знаеме што всушност представува тоа прво и како да нашите одлуки што ги правиме да знаеме дека на што се основа. И следниот пат кога ќе слушаме нешто на YouTube да знаеме дека YouTube знае повеќе од нас за каква музика слушаме или каква музика сакаме да слушаме. И тоа мислам дека е битно за мене и за сите вас. Ќе остава малце простор за прашања. Слободно, за секој од овие поеми што ги спомнав, слободно може да прашате било што. Се ви е јасно? А ја да го кршам мразот? Ајде. Погоре поставив едно прашање во очекувањата. Не знам, може би немаш одговор. Дали е можно и талентиран индивидуалец да направи пробив во денес, како што стојат работите во овој домен на вештачка интелигенција, или сепак потребни се ресурсите на една корпорација за да се направи? Значи, дали се можни стартапи од типот на IBM или не знам на Apple, како што пред 30, 40, 50 години кога почнувале во гаража, дали може на пример 20-тројца клинци у Скопје или у Дебар да талентирани како што ве гледам дека сте, да се соберат и да се соберете и да направите нешто што ќе направи револуција во тоа, или таа време на Луи Пастер прави вакцина сам за себе е поминато? Мора да бидат корпорации со големи пари. Тоа ми е прашањето. Факт е дека, значи, единствен предуслов за една успешна мрежа или една успешна алатка од ваков тип се податоци. Значи, тој што ги има податоците, тој ја има моќта. Значи, кога збориме за податоци, збориме за Facebook, Google, Amazon, тие компании кои што имаат огромни бази на податоци. Но дека може, дека ова поле се студира интензивно од сите страни, тоа сигурно, дека алатки се развиваат цело време, нови алатки се развиваат по-оптимирани и така натаму, и дека ако ги имаат, например, Google и Facebook и YouTube, сите податоци не значи дека другите немаат доволно податоци за да прават вакви алатки. Значи, секако дека например, ако ќе влезеш во научните истражувања во Google Scholar, например, 90% се поврзани со вештачка интелигенција, пошто од сите сфери се истражува на вакви алатки. Од сите, и од стартапи, и од големи корпорации. Така што можноста е таму. Тихана вика како може да ги избегнеме истите шеми во пребарување кои ни се нудат. Значи, има во последно време сајтовите, например Google, ти дозволува да ги гледаш тие профили, ти дозволува да види што мисли Google за тебе. Значи, тој профилот што го збориме, може слободно да го гледате на Google во вашиот акаунт. Таму ќе видите колку всушност информации има во позадина Google за вас. Што сакате, каква музика слушате, какви коли сакате и така натаму. Значи, ако сме свесни, тогаш може да ги смениме. Што всушност знае.
и има секако начини да се избришат тие податоци. Весна прашува дали може ако бришеме историја да го збуниме компјутер или да не ни ги памти шемите на избор или нема врска. Значи се додека сте поврзани со некој акаунт, вашиот профил е таму. Значи има начини како да се избегне тоа, но сепак овие големи корпорации не го сакаат тоа. Значи они сакаат цело време да имат некој профил. Има и начини без ваш акаунт они да знаат кој компјутер се поврзува на кој сајт и да ви дадат вакви кастом или профилирани одлуки. Само да прашам дали сум сватила како што треба. Марија прашува, сума сумарно функционирање на вештачки интелигенција се базира на шаблони. Еден дел, значи тоа кога збориме за машинско учење, еден дел се базира на шаблони. Значи има и различни сфери, но тоа што е класичното машинско учење се базира на тоа. На наоѓање на мали шаблони што некогаш и човечкиот ум не е доволно спремен да ги фати. Дали Петар прашува дали е возможно вештачката интелигенција да завладее со земјата, без врска дали на деструктивен начин или во заемен живот со луѓе. Значи јас ова ја гледам како алатка која што секогаш ќе биде да им помага на луѓето или во лоши намери или во добри намери. Значи секогаш ја гледам како алатка, не е нешто, значи кога збориме за најмощниот уред со вештачка интелигенција е баш телефонот. Значи ние со тоа живееме, на многу работи тоа ни помага, така. На многу работи тоа ни влијае негативно и тие ефекти можеби не сме се уште свесни какви ефекти ни прави. Тоа дали може да завладее со земјата, не знам да ви кажам, но луѓето кои што имат вакви алатки, да, они владеат со многу од нашите одлуки. Даме, според нашите обичаи, емоции, мисли ни одлучува мозокот дали ја сакаме таа песна или не. Немам прашање, исто според наши одлуки, дали таа песна да ја лакне. Да, тие се наши одлуки, но битно е да знаеме како ние доаѓаме до таа одлука, пошто сепак ние одлучуваме во основа на изборот што ни е даден. И тоа треба да бидеме свесни дека тој избор не е секогаш многу широк, туку тој е многу профилиран според тоа што претходно го имаме направено. Милчо, дали вештачката интелигенција може да стане посилна од човечката? Се предвидува дека како интелигентна моќ ќе се, значи некои предвидуваат за 5 години, некои предвидуваат за 80 години, за 100 години, но не се знае. Значи ова е нешто што се уште се истражува, се уште не се знаат можностите, крајните можности на една интелигенција вештачка, што е складирана во еден компјутер. Дали може тој компјутер да стане свесен за тој што го управува и така натаму и така натаму. Но тие се прашања што има многу, значи, контраверзни теории и така натаму, што не се нешто докажани. Благодарам, Дарко. Лина прашува дали ќе можеме тие шеми да ги избришеме. Значи ви кажав, не знам дали не можам овде да презентирам. Слободно водете во вашиот Google акаунт, таму има Add Personalization. Можам и да ви пуштам линк кај што можете да го видите вашиот профил во Google. Таму на пример за мене пишува кое годиште мисли дека сум, кој јазик јас го зборувам, каква музика сакам, какви интереси имам, дали сум, како сум партиско настроен, дали сум левичар или десничар и така натаму. И тој профил го прави врз основа на основни работи, врз основа на лајкнати постови, врз основа на музика што слушам.
но толку многу податоци има во позадина што он многу точно може да знае што јас како размислувам и така натаму. Јованка, дали вештачка интелигенција во контрола на човекот или полека излегува од контрола? Значи, Јованка има луѓе, на пример, Елон Маск е еден од нив што секогаш вика вештачката интелигенција мора да се контролира или мора да се регулира. Не може некој да има да се става на шанса дека може да има таква силна алатка. И овие силни алатки, кога се збориме силни алатки, може да се користи за препознавање на лица. Значи, вие замислите која е таа моќ да можеш со една камера што ќе ставиш на улица да препознаеш кој поминува, дали тој човек е среќен, дали тој човек е тажен во соснова на образот, многу подобро да препознае отколку еден човек. И значи има такви дебати, дали може тоа да излезе од контрола, но пак ќе кажам, тоа не е нешто научно докажано. Ова што јас ви презентирав е повеќе за како функционира, да бидеме свесни што представува, дека не е нешто непознато или не е нешто страшно да се замисли. Панела вика, предноста на емоционална интелигенција имаме ние, се додека тоа не се смени, ние ќе бидеме во предност. Да, значи ние сме покреативни од компјутерите, значи сме емоционално настроени, иако може слободно на YouTube да влезете да слушате музика која што е композирана од вакви алгоритми, да гледате слики кои што се цртани од вакви, но сепак тоа се базира на некој податок што е влезен. Сепак е вештачко, сакам да кажам, не е креативно. Океј? Тие беа прашањата. Мислам дека тоа беше. Така, некој друг сака да каже нешто или да праша или да даде некој мислење? Добро. Мети, да продолжиме со останатиот дел, што ни остана. Сакам да нагласам да останеме сите до крај, да ќе имаме една заедничка слика, што повеќе толку подобро. Парти, јас мислам дека најавија ти последната работилница, па после ќе превземам јас. Да, да те најава Мети. Значи, следната работилница, прво благодарам сите за вниманието. Знам дека се нови поеми, но идејата ми беше колку толку да ви стане малце по-нестрашливо, по-пријатно, за да ги разберете овие работи кои ќе читате утре за вакви поеми. Значи, следната работилница, 13-та, на 13 април, во 18 часот, Мухамед ќе збори за парадигми во психологијата. Сега го препуштам зборот на Мети.